Скоро месец дена уназад водостопанското предпријатие Битолско поле работи во атарите на општина Новаци во неколку села, ги чисти каналите, каналската мрежа. Денес заедно со раководството на ова предпријатие сме во обиколка на механизацијата која го чисти 10-тиот канал непосредно во селото Новаци. Во изминатиот период, негде околу 35 км, каналска мрежа е исчистена во овој дел на општината Новаци. Се работи за канал кој оди од Новаци према рек Битола, уште еден канал од под депонијата негде кај рудник Суводол, што се влива во 10-тиот канал на потегот негде кај селото Добромир. Исто така беше чистен каналот на влезот во Новаци према Рибарци и сега го чистиме 10-тиот канал што оди од Добромири према Рибарци и Гнеотино. Трската шамакот што расте во ова каналска мрежа две години не е чистен и еве гледате во каква ситуација се и затоа оваа година решивме заедно со раководството на Битолско поле повторно да го чистиме. Минатата година ние го чистевме каналот што е од Новаци према Рибарци, меѓутоа и оваа година повторно имавше таму интервенција бидејќи тоа е растение кој многу брзо расти и мора да се чисти. Каналската мрежа во општина Новаци веќе еве неколку години со ред се чисти. Ви кажав лани во изјавата дека негде имаше околу 25 км и чистено и после продолжевме негде околу 10 км. Сега оваа година се чистени околу 35 км и ќе продолжиме се додека временските условија дозволуваат работа.